Ако има предвремени парламентарни избори на крајот од ноември, антикорупцијска комисија нема шанси да се формира. Власта ги подготвува законските измени кои треба да овозможат избор на нов професионален состав антикорупционери и веќе најави дека истите ќе бидат готови во ноември. Но ако има избори, парламентот тогаш ќе биде распуштен, така што би било невозможно ниту да се донесе закон, ниту да се избера членовите на комисијата. Невладиниот сектор алармира дека на избори не треба да се оди без антикорупцијска. Инсистираат новиот состав да се бира јавно во собрание. Кога нема собрание за да го усвои овој закон, тогаш сметаме дека според стариот закон да се изберат нови членови на антикорупцијска комисија, бидејќи знаеме колку е важно да има кој да ги контролира изборите, нивното финансирањето на политичките партии и така натаму. Инклузивен беше процесот на Министерството за правда, се брзаше со законот, меѓутоа никој не очекуваше дека ова ќе се случи со референдумот. Министерката за правда пак не знае дали ќе има избори, но сака поскоро формирање на антикорупцијска. Вели агендата на собранието не можело да се диктира ниту пак да се предвиди. Очекуваат предлози од сите инволвирани за носење ефикасно решение. Мојот личен став е дека треба да се направи напор да се формира антикорупцијска, да имаме во текот на изборите, но тоа секако е процес кој што собранието може да го одлучи, а не ние. Инаку во отсутство на антикорупцијска комисија, јавноста беше сведок на еден куп сомнителни тендери, јавни набавки, како и доделување грантови на разни фирми блиски до функционери на власта. Експертската јавност ова гласно го критикуваше и предупредуваше дека е невозможно Македонија да нема антикорупцијска комисија. Една од нив беше и Сладјана Тасева од Transparency International, која тврдеше дека членовите на антикорупцијската комисија биле политички принудени да си поднесат оставки од функцијата. Сега токму Тасева е вклучена во подготовките на законски измени. Идејата според надлежните е новиот систем на антикорупционерите да биде професионален и без политички бекграунд. Инаку идните антикорупционери ќе имаат увид во банкарските сметки на јавните функционери. Забрането ќе биде член на комисијата да биде поранешен партиски функционер или донатор. Комисијата треба да биде составена од председател и 4 членови, кои ќе ги именува собранието со мандат од 5 години.